во средината на 90-те отидов кај господинот Григоров за да подготвуваме интервју за неговиот председателски настап на телевизија. Истото тоа се случи со господинот Любиша Георгиевски. И викам, господине председателе, јас би сакал да го отвориме разговорот вака и вака, а тој ми вели, господине Органовски, прашите вие што сакате, ја ќе ви одговорам секако тоа што јас сакам да ви го кажам. Така што убаво за медиумите, ама ја ќе направам прво еден друг мал вовет и благодарам многу на многу адекватниот, не само инспиративен вовет на госпожата германски амбасадор и на колешката Сандра. Но би сакал да констатирам дека Македонија легува во последната фаза на нешто што се нарекува модел на суверена демократија, кој што власта, кој што господинот Груевски и неговата партија, се обидуваат наназад 10 години да го инсталираат во Македонија. Оваа теориска безсмислица, суверена демократија, е една доктрина која се измисли пред 10 години во 2006 година во Русија, за да се оправда начинот на владењето на господинот Путин. Таа подразбира дека демократијата е сведена на една многу елементарна и би рекол една антиквитетно толкување како власт на мнозинството. При тоа мнозинството се изедначува со народот. Ја гледаме таја, да кажам, голема врска со тоа што господин Груевски веќе со месеци нана да го говори. И дека народот, односно тие што него го представуваат, ерго господин Груевски, е тој кој што ќе толкува демократијата, бидејќи во тој модел на суверена демократија не постојат стандарди меѓународни за тоа што треба биде демократијата. Туку сите стандарди адхок се смислуваат и се толкуваат од страна на тој што е на власт. Тоа се прави со различни методи, тие методи се надгласувања, менувања на сите независни тела во смисла на партиски извршни органи. Тоа се прави со едно наметнување врз се што значи независно размислување, критичко размислување во државата. Тоа понекогаш добива насилни димензии, ако треба да се истераат со специјална полиција, пратениците од парламентот се истеруваат. Тоа понекогаш значи кршење на еклатантни, не само законски, туку и уставни одредби, како што сме сведоци денови и така натаму. И тоа е во суштина еден модел суверена демократија на еднопартиско демократско владење. Значи постои една партија која што ќе ги толкува стандардите, не постои нике, тоа е во суштина еден антизападен, антимодерен систем на владење и тие гледаме како доаѓа до врвот на тој, да кажам, во суштина пак ќе кажам, бесмислен теориски модел кој што се претвори во доктрина на авторитарните држави, кои што денеска се повеќе ги има во светот. Тој модел подразбира дека наративот мора да биде високо контролиран. Тоа значи не може да се дозволи медиумите да бидат слободни. Бидејќи суштината на наметнувањето на едната партија врз целото општество, на комплетното партизирање, потоа тој модел се разбира во своите деструктивни фази, влегува во една тотална корупција и злоупотреба на милионски суми кај на се работи за стотици милиони. Бидејќи во суштина на врвот на таја елита која што владее, застанува една мафијашка структура која што ги цеди соковите на државата, подпрена врз својата партија која што е комплетно клиентелистички, да кажам, интегрирана во општеството. Во таков модел на владење нема слобода на медиуми. Тоа што се случува кај нас е токму тоа, значи партијата на власт која што е една единствена и така натаму. За момент заборавете дека има и албански коалициони партнери, бидејќи тоа е истото тоа, само што е, како да кажем, двоглав орел или двоглав лаф, ако сакате се едно, тоа сепак на крајот е една структура партиска која владее. И таа не може да трпи никаква критичко разгледување на тоа што они го прават. Ниту како последица, ниту како подготовка во владењето. Затоа во Македонија слободата на медиумите е суштината на прекршувањето на она што се нарекува либерална демократија. Тоа е оваа недостатна дебата за кој предупредува германската амбасадорка, која што кај нас трае со години. Погледайте вие, господинот Груевски не излегол на дебата со години. Тоа е нешто што е потполно несватливо во било каква демократска земја. Господинот Груевски дури и денеска не се поврзува со никаква негативна вест во јавността. Значи, тоа е само тука за да отвара чешми и огради, да тура темели на
некакви фиктивни странски инвестиции, сите лоши вести, сите кршења на законите, сите злоупотреби се други за тоа задолжени. Од председателот Ѓорги Иванов, кој што ќе направи вовет на антизападната, анти, да кажам, една мигрантска тема, како што тоа се го поведуваат на голема врата, до потребата да, замислете, се аболира криминал направен по повод избори во една демократија. Значи, либералната демократија е представнички модел, каде што се владее со избор на представници, каде што луѓето се представени во власта на попат на избори. Ако вие го аболирате криминалот кој се прави на тие избори, вие практично ја уништувате демократскиот модел со кој треба да се владе. И доаѓаме до ова суверена демократија на Путин, во која што изборите нема прво, ако сакате секоја втора недела ќе правиме избори, бидејќи изборите се високо контролирана работа, а ние сега тоа гледаме што значи преку избирачките списоци, преку состојба во медиуми, преку оваа, да кажеме, една огромна криминална организација која што раководи и раководела со Македонија со години. И заради тоа контролата врз медиумите е нешто што не сме никако да се испушти. Инаку, гајте, нема е проблем на ВМРО-ДПМН да се договори за некакви промени кои што во наредните два месеци би требало да се случат доколку сакаат да има избори на 5 јуни во однос на медиумите. Проблемот е што не сме да се испрати ни сигнал, нити мала трунка на подготвеност да се разговара за таа тема. Значи, ние сме свесни дека што и да се направи за два месеци е тешко да се смени расположението во јавност или да сега наеднаш доживееме процут на демократска јавност во која што ќе дојде до дебати, до соочување на ставови и така натаму и така натаму. Не. Мора јасно да се стави до знаење дека тоа не поминува. Не поминува дури ни во најформална смисла, затоа тие не се согласуваат на никаква дискусија околу демократизирање на условите во кои што работат медиумите.